Здраво, здраво, во следните 35 минути Филмополис број 46. Централна тема во него македонскиот филм како лош сон, преку разговорот со режисерот Антонио Митричевски. Исто така ќе видиме атрактивни инсерти во редовните рубрики Култна сцена и филмска музика, како и актуелни премиери во киносалите во САД и Велика Британија. Започнуваме со Холивудскиот филмски фестивал, на кој се разбира се е подредено на сјајот, гламурот и секако на доделувањето на наградите, кои овој пат ги имаше многу. Гледаме дел од нив. Осмиот годишен Холивудски филмски фестивал беше затворен со гала церемонија на која беа доделени наградите, вечер на која присуствуваа имиња како Мел Гибсон, Леонардо Ди Каприо, Харисон Форд и Џон Траволта. Токму славниот 50 годишен Траволта за неговите улоги во Трескаво саботната вечер, Брилјантин и Палп Фикшн ја доби наградата за животно дело, додека Анет Бенинг беше прогласена за актерка на годината за незината улога во филмот Да се биде Џулија. Well, I had a couple before this, so I was warmed up to the idea, you see. But because it started so young, I have no problem with it. And maybe I'm young enough that in 30 years I could possibly get another one. Yes, well, I'm thrilled. I love this film, being Julia, and I got to work with a great director. And I love the material, and there was just so much there, and it takes place in the theater, and that's where I started as an actor, so it's all good. Зак Браф, највеќе познат по режијата на ТВ серијата Закржлавени, ја доби наградата за најдобар нов холивудски режисер поради неговото ремек дело Државата градина, додека Мајкл Мен за Колатерал беше прогласен за режисер на годината. Well, what's cool about it is it's the Hollywood film community, you know, so it's really the big VIPs of Hollywood. It's pretty extraordinary company to be in. I think it's a new kind of an award. It's a Hollywood Film Festival. It's more homegrown, if you like, and it's more casual. Филмот на црвениот тепих во Холивуд не беше единствената жешка тема. Многу од актерите отворено прозборуваа за предстојните претседателски избори во Соединетите Американски држави. Even my daughter, who's at school here, came home and said, "Who are you voting for?" And I said, "I can't vote. I'm not American." She said, "Well, as long as you don't vote for Bush, because Joaquin in my class told me that he told a lie." I was like, "Go, Joaquin!" So he's become the hero of my house. Во почетокот на овој век, Македонија уште се наоѓаше под владењето на Турската империја. Но народот водеше борба за слобода, спремајќи се за вооружено востание. Меѓу многобројните борци се наоѓаше една група млади патриоти кои се бореа за слободата на својата земја на еден поособен начин. По холивудската прошетка се враќаме на домашна територија. По едногодишна одисеа по светските филмски фестивали, вториот целовечерен филм на режисерот Антонио Митричевски конечно ја доживеа и својата скопска премиера. По премиерата, филмот не продолжи веднаш да се прикажува на редовниот кинорепертоар, за да може да го види пошироката публика поради технички проблеми. Најавено е дека тоа ќе се случи деновиве. А мислењата на оние што го видоа филмот се поделени. Од мачнината дека ова е уште еден филм за залудната војна на Балканот, до тоа дека режисерот дел од сцените решил на извонредно визуелен начин, што е негов несомнен квалитет уште од првенецот преку езерото. Исто така се појавија полемики и околу актерската игра на прилично извиканите актерски имиња. Како и да е, вечерва во Филмополис го поканивме господинот Антонио Митричевски за да ја раскаже својата приказна околу снимањето на Како лош сон, односно неговите визии за тоа како треба да изгледа еден добар, издржан и квалитетен филм. Одиме со разговорот. Во Полска направив неколку кратки филмови, играни и документарни. Тој период кога ја студирав во Полска, како што реков, остави голем трак и белег во мене.
професорот Карабаш кој ни предаваше документарен филм, многу бараше од нас. И сега гледам колку е важен и колку бил важен тој документарен филм и тоа што го бара од нас. Сите мои филмови за време тоа што ги снима во Полска се без дијалог. И мислам дека обсервацијата е многу важна за режисерот, да знае да обсервира, да знае да гледа, да знае да бара во секој момент. Мислам дека тоа е едно непрестано барање. 47 година во Битола се седам. Јас поработеја во Битола и таму седам. И таму се запознавме со Кочо, со Битола. И едно кусо време се не на вечер само. И тоа што се било не на вечер, немаше ни светло. На ламба се било. И утрината сабале јас отидов за Албанија и тој си отиде на работа. Та е љубов вистинска. Љубовта на Кочото Пенчаров е филм кој го направи во Македонија и сакам да откриам една тајна, сакав да се спремав за една трилогија од 3 документарни љубовни филма. Едниот беше Љубовта на Кочото Пенчаров и уште 2 други љубовни истории требаше од така 15-20 минути да направат една трилогија. Али така се случи, филмот се заврши, зема награда во Белград и не можев нели да се враќам поново на другите 2 документарни филми. Тука, ресторан тука му преде вечера, јас случајно кога поминав видео. Уште тога мене одеше низ фестивали, ја презентираше Македонија, филм кој мислам дека според мене е така многу документарен со една стварно добра содржина и добро направен филм. На сите му даде по едно од тие палачинки што има, ама ме ми даде 2. И јас реков, зашто мене ми дадеш 2? Зашто јас се љубам многу, ми вели. Се трудам да бидам современ нормално. Го сакам Параџанов. Посебно Сенките на заборавените предци, тој е филм кој направи голем утицај на мене. Би го спомнали Тарковски, за време на студиите многу сакав да го гледам Тарковски. Зашто Параџанов, зашто Тарковски? Тоа се режисери кои работат на некој начин да се доближат до подсвеста на гледачот. Преку метафори, преку работи, не директно да се постави пораката, што е денеска ретко се прави. Ние сме преплавени со едни причи и банални и едноставни филмови кои покажуваат нешто што мене лично не ми лежи. Значи сакам да направам филм како што сакам да видам филма. Затоа и како Лош сон има структура мозаична, има многу тешка структура, поделена на 3 дела. И не само поделена на 3 дела, него структурата внатре е искршена, за разлика од Преко езерото, каде што структурата е линеарна. Ова е тежок арт филм, како Лош сон. Тој филм кој е жесток, како што кажа критичарите од Монтреал, кој знае да мава, знае да те фати, а може да те остави и равнодушен. Филмот имаше премиера во Монтреал, после тоа одеше на фестивали, на разни ревии, на разни сајми, од Торонто, Рим, Лос Анџелес, Лече, Берлин. И многу ми е драго, сакам да напоменам, беше покажан на нашите соседи во балканските земји, што е многу важно за нас. It's 1900 hours. Return to your posts and wait to be taken back to your cells.
Тој е филм и за, можам да кажам дека е за лошата комуникација моментално што постои не само на Балканот, и на Запад. I didn't come here to mess with the people like you. Do you hear me? I have my own plans. Yes. Yes, you are a motherfucker. Од Дејан се земени две приказни од делот ММЕ кој пропочна. Сите ликови се балкански. Така, Шејтанот, Иконија, Иван студентот. И мене ми требаше еден лик јак, од Запад, кој ќе го символизира Западот. Ќе го символизира Западот. Ние преку професорот сакавме да го прикажеме Западот, али со својот хаос, со своите проблеми. Задоволен сум нормално што Роберт Енглунд се прифати да глуми таа улога. Работевме со него, прекрасен соработник, прекрасен човек и глумец и прекрасен професионалец. И сите други глумци. And of course, you must not forget the horse. Мислам дека е многу македонски филм, многу балкански филм, направен е европски, за да може да допре полесно до светската публика. FBI, National Security, CIA, the Vice President, who you may remember, was placed in charge of a domestic terrorism study group within the White House to monitor and develop plans to deal with a catastrophe of just this kind. Затоа бев среќен што во Скопје публиката го фати филмот. Мислам да добив прекрасни пораки, прекрасни, гениален е филмот, антолошки филм и така натака. Антонио, имаш прекрасен носец за убавина, за слика и така натака. Со голема храброст влегов во овој филм, дефинитивно. И задоволен сум затоа што успеав да го направам. Филмот е откупен од маđарски дистрибутер Paradigma Production. To all the angels of Europe. После проекцијата во Милано, Mandala Production од Франција се заинтересира за соработка на трет филм со мене. Ми побара идеја, пратив синопсис, пратив еден тритмент и работен сценарио. Добив позитивен одговор. Се работи за еден проект кој се вика Траги по патот. Љубавна приказна е. Мислам, размислуваме да биде и мюзикал, една тајна да отвориме. Полесен филм, по така, да кажам, по наводници комерцијален е. Така да полека почнува да живее и тој филм. You talking to me? You talking to me? You talking to me? Well, who the hell else are you talking? You talking to me? Well, I'm the only one here. И дојдовме некаде до средината на вечерашниот Филмополис, односно пред нас се притаено возбудливата култна сцена. Ребека Милер е ќерка на славниот американски писател Артур Милер. Низиното појавување на големото платно започна како актерка, за да продолжи како режисер. Филмот Ангела од 1995 година е незиното режисерско деби, кој и донесе награда на Санденс фестивалот. Се работи за фантастичен филм, во кој таа и тоа како знае да ги води карактерите од едно американско семејство, сомнителни кон себе, но преполни со верба во Бога. Едноставно решена сцена, но полна со религиски набој, во кој доминира единствениот Винсент Гало.
feet have trod, with its crystal tide forever, flowing by the throne of God. Yes, we'll gather at the river, the beautiful river, gather with the saints at the river that flows by the throne of God. I know where you live, where Satan's throne is. Listen to the words of John. Listen. I looked and saw an open door, and there I saw a lamb standing, as though it had been slain. And there was a woman, clothed by the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. And she was pregnant. And she screamed in pain because the child was coming. And behold, a great red dragon with 7 heads and 10 horns stood before the woman who was to give birth, because the dragon wanted to eat the child. Now war rose in heaven, and the angels fought against the dragon. And the dragon and his angels fought back, but were defeated. The ancient serpent who is called the devil, or Satan, the deceiver of the whole world, he was thrown down to earth, and his angels were thrown down with him. You are they who come from this great tribulation. This living water, this is the blood of the Lamb. Let this living blood wash you clean. I baptize you, my brother, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. I baptize you, my sister, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Could you do it again? Ова е период од годината во кој обично се појавуваат голем број на филмски премиери, како најава за новогодишниот кинобум. Џони Деп и Кейт Бланшет во Недојдија, Джейми Фокс како Реј Чарлс, Робин Вилијамс како монтажер на животот и последниот режисерски филм на Кристофер Рив се содржините на следното Филмополис парче. Your play this evening. I think I can do better. Well, that was a disaster. Excuse me, you're standing on my sleeve. I might point out you're lying under my bench. So sorry, my boy's bothering you. Jay and Barry, pleased to meet you. He died, her husband. He left her with 4 boys. James, may I take your hat? It's just a dog. Peter. Just a dog? A wee bit of imagination. Striving to be some kind of public eccentric. Mother. Кога звезди како Кейт Винслет, Џони Деп и Дастин Хофман ќе потпишат за еден ист проект, тога шансите да стане суперхит и да добие номинација за Оскар се многу големи. Тоа се случува токму со филмот на режисерот Марк Фостер, барајќи ја Недојдија,
кој својата премиера ја доживеа во Лондон. I'm just happy that people seem to enjoy the movie and that it sort of seems to find an audience. But about awards, I don't know, what will happen. You never know. Сместен во Лондон 1900 година, филмот ја раскажува приказната за шкотскиот писател Джеймс Бери, игран од Деб, кој се бори да добие своја прва театарска изведба за драмата Петер Пан, детето кое никогаш нема да порасне. Еве што вели Џони Деб за останувањето млад во срцето. I think it's the one thing that we really have to work hard to protect. It's one of those gifts that we're given at birth. It's a certain sense of purity, a certain childlike quality, a curiosity about things. That the responsibility of the world kind of throws on our shoulders over the years. So it's something you got to fight. Ликовите во драмата се базирани според неговите соседи, браќата Дейвис, напуштени од нивниот татко, живеејќи со нивната мајка на умирање Силвија, играна од Винслет. Хофман го игра американскиот театарски продуцент Чарлс Фроман, кој му помага на Бери да ја постави представата. So many people ask me this. You're like, aren't you, slightly annoyed that you didn't get to kiss Johnny Depp? You must be a bit, though, right? No, but the thing is, actually, I think I would have laughed because we would laugh so much every day that I think I would have probably found it a bit too funny. Hello! Thought you could escape from Captain Swaley, eh? Off to the ship with you then. Off to the ship, son. So now you can either choose to become a pirate with the rest of us, or we'll toss you to the sharks. How marvelous! Now then, now is your only chance to speak. Who amongst you is ready to tie your hopes and dreams to the sea? I am! Not finished yet. To enter upon the most dangerous chapter in your young and soon-to-be wasted lives. What did you say? What are you doing, son? Are you giggling on my ship? Giggling? Филмот е бајка која ја поддржаа браќата Вајнстеин од Мирамакс и тие сакаа премиерата на филмот да се случи токму во Дјук театарот, каде 1904 година за прв пат се одигра представата со Петер Пан во главната улога. Johnny Depp, Kate Winslet, Julie Christie, and Dustin Hoffman. You can visit Netherlands anytime you like. How? Just believe. Georgia, Georgia, the whole day through, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Сценографијата во Холивуд се состоеше од дожливо време и ладни бои, но топлата и сончева Џорџија беше во умот на сите присутни на американската премиера на филмот Рей. По светската премиера на филмскиот фестивал во Торонто, биографскиот филм за легендарната музичка звезда Рей Чарлс конечно може да го види и публиката ширум светот. Georgia, Georgia, the whole day through. It's just an old sweet song, leaves Georgia on my mind. I said, Georgia, Georgia. Listen to it. Thought you said ABC wasn't gonna force nothing on us. They didn't. It was Ray's idea. Од Hit the Road Jack преку Georgia on My Mind, Рей Чарлс стана се присутен глас во светската музичка историја. Неговиот напорен, жесток и славен пат, неколку месеци по неговата смрт, се нафати да го режира Тейлор Хакфорд. Неговиот избор за главната улога беше Джейми Фокс, кој веќе доби вистински овации по премиерата на Рей во Торонто. Фокс поминал месеци и месеци во преслушувањето и прегледувањето на аудио и видео снимките на кои Рей Чарлс брилира. Сите овие реакции веќе мирисаат на номинација за Оскар, за која Фокс вели. Hey, we accept it because it's great because people get a chance to see this beautiful testimony to this man's life, and that's what it's really all about. Now, baby, listen, baby, don't you treat me this away, 'cause I'll be back on my feet someday. Well,
I'll have to pack my things and go. Со Робин Вилијамс во главната улога, финалниот рез е нашминкан SF трилер од дебютантот сценарист и режисер Омар Наим. Футуристичкиот трилер е цинична приказна за високиот маркетинг кој излегува од границите на нормалното. Еден имплант се става во вашиот мозок при раѓањето за да го сними целиот ваш живот. Кога ќе умрете, сликите од вашиот живот се монтираат и филмчето се прикажува на вашиот погреб на кој присуствува и монтажерот. Вистински морбидно. A friend? Yeah, something like that. I hear you're not cutting anymore. Well, I've had enough of other people's lives.